Организацијата на Црвен Крст Струмица, според својата програма за работа, традиционално ја одбележува неделата на солидарноста. Неделата на солидарноста се одвива од 19. до 25. април, каде што целта на оваа акција е да се помогне на најранливата категорија на граѓани. Оваа година, согласно препораките на Министерството за здравство, потребно е да се придржуваме на ригорозните рестриктивни мерки со цел да се заштитиме од коронавирусот. Оваа година ја одбележуваме со донација исклучиво на средства, односно на парични средства, на телефонските броеви кои што се дадени специјално за оваа активност на трите мобилни оператори, како и на жиро сметката која што ја има во фондот за солидарност на Црвен Крст на Република Северна Македонија. Ги молиме граѓаните со донација од 100 денари на мобилните оператори, како и на приложените жиро сметки на фондот за солидарност, да донираат средства со кои што ќе се набават пакети со храна и истите ќе бидат наменети исклучително за најранливата категорија на граѓани кои што во овие, за жал, непогодни моменти на вистина им е потребен. Апелот се однесува за сите граѓани, но и за правните лица во нашата средина, за да може на што поголем број да се помогне на граѓаните.